уставобранителите. Нив, за жал, властите во 2017, 18 и така натаму ги осудуваат како терористи. Влегоа во собрание, се разбира, тоа е нешто што не би требало да се случи. Јас мислам, по мое мислење и према она народот што граѓаните што дискутирам и некои експерти, многу од овие луѓе се осудени со тешки долгорочни казни кои што не би требало да бидат осудени така. Организаторите на оваа акција што беше на 27 април во 2017 година во собрание, не се воопшто осудени, не се откриени, бидејќи тука имаше организатори кои што го спроведуваа ова. Значи, се сеќавам кога премиерот Груевски замина тој ден во Австрија и таму као Во Унгарија. Не е ни битно сега каде замина, ајде да речеме да не погодуваме. Јас мислам дека Австрија, но независно, си замина таму и вели: „Јас не знам за ова ништо.“ Од ДПМНЕ криминалците, кои што најверојатно ги организираа овие и ги ставија во оган, бидејќи сите овие луѓе се поддржувачи, некои од нив и членови, веројатно, на ДПМНЕ.